19-13, 7 пръв път. 19-13, 7 втор път. 19-13, 7 трет път. Отделният протест от противограничувачките мерки за коронавирусът! Може и това, брат! Заедно сме по-силни! Нека има гужва, да нима навести! Нека, нека! Денес имам ексклюзивна шанса да се прошетам низ през пансионът и да ви покажам как изгледа все това позади сцените. Тук се влага во ходникот, еве го за чистење, еве ги сите соби, навака, слики. Кој гледа преспа по вас и мој веќе познато. Ама не газда, ја ова сум копирал, за соби сум копирал! Добро, бе, добро! Плачко ни еден. Ова е собата на Коста и на Ула, што и таа предпоставувам дека сите знаете. Али еве вака некако тоа изгледа кога не се снима. Еве света била написајте. Написајте. Добар дан. Много ми е нереално што сега усвари тука се шетаме, што цело време го гледаме усвари на телевизија, сега имаме тука шанса да се прошетаме и да ве понесам и мене со вас да го видите и вие се ова. Тука сте? Томе, добар си. Рецепција, повелете? Во новата сезона се појавува и нов лик и ново место. И сега конечно прв ќе видим и тоа ново место. Салон за убавина или не знам што. Па ако немаш пари за фрлање, терај си магарето и да си најдеш друга жртва. Пријатно! Исчисти ги своите мисли. Табула раса. Нострадамус рекол, ово ќе бити добра ноќ пред осечам. А, да знае. Сега ќе одиме да пробаме да се бутнеме каде што во моментов снимаат и мора да сме тивки. Ако умрам и загинам, немој да ме жалите. Не брини, чека, миле, све ќе бити уред. По-добро ќе те памтино. Чешо, миле, и ако пагаш, повлече и тоа антената со тебе, да не мора некој друг да се качуе. За Македонија! Oh, my God.